Увче поле не дочека сончево. Обработените ниви ги прибира есенските зраци, а во близина пчеларите го собираа медот. Ветрот овде постојано пирка, нуди свежина за пријатно уживање. Но на само неколку километри над самиот пат е надвисната дива депонија. Расфрланиот отпад од Свети Николе се собира овде откако беа затворени сите други помали диви депонии. И овде ѓубрето не се селектира, но сепак Свети Николе покажува свест за здрава животна средина. Првиот центар за регионално управување со отпад се очекува да започне да се гради кон крајот на наредната година. За локација е избрано ова место на 15 километри од Свети Николе на патот кон Пробиштеп. Во студијата подготвена од Европската унија пишува дека атарот на селото Мечкуевци е соодветна локација за изградба на регионален центар за управување со отпад. Нема населби во радиус од 2 километри, освен неколку речиси напуштени села. Земништето е во собственост на општината, а пасиштата не се користат за земјоделство. Нема извори на вода за пиење и наводнување и не се идентификувани значени споменици од културно наследство. Во овој предел ке се собира отпадот од 20 општини од источниот и североисточниот регион. Преку ИПА фондовите веќе се обезбедени 40 милиони евра и во тек е постапка за распишување на тендер за изградба на ваков центар. Изборот ќе го прави Комисија на Европската унија. Еве сме овде на местото кое што е посочено како прва локација каде што треба да се изгради регионалниот центар за управување со отпад. Која е безбедноста и сигурноста дека кога ќе се изгради таков центар нема да има ризик врз здравјето на граѓаните и животната средина? Ако сте чуле до сега дали некаде во Германија или во Шведска има некаков проблем, некаква хаварија со депонија, дојдете и кажете. Првото нешто е се проверува како видно отпад влегува и се сортира, се одделува според различни, ние ги нарекуваме фракции, различни видови на отпад, кои што понатаму, каде што може се третира, каде што може се пакува и се препраќа во други инсталации, каде што може се преработи и од него да се излечат или корисните субстанции, или пак повторно да се употреби истиот тој производ. Сепак до селото Мечкуевци води тесен и криволес пат, а камионите за отпад треба да поминат неколку мостови кои не се безбедни, ниту на нив може да се разминат возила. Затоа градоначалникот на Свети Николе, кој нема против да се изгради центар за управување со отпад во општината, предлага локација на другата страна од градот, во местноста Богословец. Ваквиот отпад, значи депонирањето на отпад нема да влие на никого токму во ова подрачје. Ова подрачје е стар рудник за азбест, веќе е напуштен, веќе никој не живее во оваа област. Јас и понудив и до владата на Република Македонија, понудив нешто ново. Централната депонија што треба да се гради во село Росума, да фактички сите населени места, односно општини во тој регион, да може да ги префрлат отпадот тука, бидејќи еве веле се 20 километри од ова место, каде што сме денеска. Морам да кажам, знаете дека фирмите што се на запад толку имат економски ефекти од такво нешто, тоа е чудо. Значи се произведува и компост, се произведува и енергија, а од друга страна имаме чиста животна средина, граѓаните се задоволни и мислам дека свеста на народ мора да ја смениме.